Во пресрет на новата учебна година, училиштата од Тетово добија донација од заштитни маски. One Hospital од Тетово обезбеди 5000 маски наменети за учениците од прво до трето оделение, кои ќе следат настава со физичко присуство. Денес истите беа донирани на директорите на основните училишта. Се подготвуваме за да имаме успешен почеток на учебната година, имајќи ги предвид и протоколите и здравјето на учениците. Имаше една понуда од One Hospital за да им се обезбеди маски за сите ученици кои што ќе почнат со настава со физичко присуство и денеска имаме прием на маските од страна на донаторот. Со тоа ќе се обезбеди маски за сите ученици кои што ќе почнат со физичко присуство да ја следат наставата од прво до трето оделение. Што се однесува до другите подготовки, исто така се почитуваат сите протоколи и се надеваме дека од 1 октомври ќе имаме успешен почеток на учебната година без никакви застои. We donate 5000 pieces mask for students and their families to be used in this new period. Дониравме 5000 заштитни маски за учениците што ќе ги користат кога се на училиште. Пандемијата со COVID-19 продолжува да се шири многу брзо, така што ние имаме одговорност кон заедницата како една од поголемите болници во западниот дел од земјата. Веруваме дека наша обврска е да го зачуваме здравјето на населението. Сакаме да соработуваме со општината и им благодариме за можноста да помогнеме. The municipality, I would like to thank for that opportunity also. Инаку во општина Тетово настава во училница и според здравствените протоколи ќе следат само учениците од прво до трето оделение. Од секторот за јавни дејности велат дека сѐ уште немаат одговор од ресорното министерство на барањата за физичко присуство на пет училишта.